Администрацијата и оперативците на ИСАР се покажаа на дело. Во изминатите три дена, рамо до рамо, работеа во коритото на Отиња. Јавното претпријатие ИСАР заедно со комплетната управа, водовод и канализација, паркови и зеленило, комунална хигиена, за три дена успеавме да го средиме целиот кеј на реката Отиња. Резултатот од нивната работа е очигледен. Таму каде што мина, коритото на Отиња е измазнето. Нанесовме земја мил, ја поравнивме земјата, го припремавме теренот за сеидба, посадовме трева. Сега очекуваме, значи, за кратко време овој дел овде да се облагороди. Значи, се поставени клупи за седење на граѓаните. Вакви акции од ИСАР најавуваат и за периодот што следи. Еднаш во месецот, три дена ќе имаме акции вакви, ударнички акции, каде што ќе работиме за средување на доброто на градот. Наредна фаза ќе биде средување на делот на речното корито на река Отиња кој што не е среден, а подоцна ќе го средуваме речното корито на кај јавното претпријатие ИСАР, кој што сега моментално работиме ние на него, на минор коритото, а подоцна ќе преминеме на хортикултурно средување лево и десно од самото корито. Инаку, секоја недела вработените од администрацијата работат на уредување на одреден дел од градот, главно на садење на цветни насади.